Претседателот на Движењето за реформи на Демократската партија на Албанците, Зијадин Села, кој е носител на кандидатската листа за пратеници во шестата изборна единица, на митингот во Желино рече дека програмата на Алијансата за Албанците нуди нов концепт на распределба на работни места според етничка припадност. Ние ќе предложиме и правична распределба на работните места. На пример, во тетовската полиција да има вработено 80% Албанци, а вака ќе биде во сите институции. Вработувањето по етничка линија ќе биде реализирано во зависност од тоа колку во одреден регион живеат Албанци, вели Села. Тој додаде дека на Алијансата на Албанците коалиционен партнер е албанскиот народ. Села посочи дека ќе се залагаат албанскиот јазик да биде службен на целата територија на Македонија. Државата, како што рече, ќе биде бинационална и ќе се донесуваат одлуки со консензус, а денационализацијата ќе биде целосно спроведена. На присутните на митингот на Алијансата за Албанците во Желино им се обратија и кандидатот за пратеник Зулфи Адили, како и претседателите на коалиционите партнери Весел Мемети од Националната демократска партија и Гзимо Стрени од Унитети.